Започна вакцинацијата против сезонскиот грип. Во здравствениот дом во Штип се врши бесплатна имунизација на граѓаните кои спаѓаат во ризичните групи: лица постари од 65 години, лица со хронични заболувања, бремени жени, деца од 6 месеци до 5 години и сите здравствени работници. Заинтересираноста сега за сега е голема. Во мој термин преку вакцинација.мк нас ние добиваме, нели, термини за секој, нели, закажан пациент, така да на дневна основа сега за сега имаме околу 150 пациенти. Имунизацијата против сезонски грип, значи, е енормно важно да се, нели, пациентите кои што се во тие ризични категории да се имунизираат, бидејќи бенефитот е огромен, а ќе ги заштити самата вакцина од компликации, од доколку имаат некоја си болест. Повозрасните граѓани кои секоја година ја примаат вакцината, велат дека чувствуваат подобрување на здравствената состојба. А добро е, да ти кажам. Ние сме возрасни луѓе и мала промена на време или било што, одма сети се тоа. Кој може и кој сака, слободно пензионерите што се и болните да се вакцинираат. Граѓаните кои не спаѓаат во ризичните групи може да се имунизираат со комерцијални вакцини, кои исто така се пристигнати. Нивната цена сѐ уште не е дефинирана, но постапката е многу едноставна. Потребно е да дојдат во Центар за јавно здравје Штип. Ние како установа обезбедивме 100 комерцијални вакцини, така да ќе ги услужиме. На ниво на држава ќе се вакцинира на 35 пункта. Обезбедени се 80.000 вакцини против сезонски грип, а досега се пријавиле 43.000 граѓани. За Сител, Трајан Ристовски.